Реновирањето на двете згради од старото медицинско училиште, каде треба да учат учениците од македонска настава, од гимназијата Кирил Печиновиќ, сѐ уште трае. Едната зграда е речиси завршена. Уредени се училниците и тоалетите, остануваат да се завршат уште некои детали и да се обезбеди училишен инвентар. Втората зграда пак сѐ уште не е завршена. Па првата зграда е готова, може да се рече, со детали многу ситни, кои во тек на времето ќе бидат дотерани. А во втората зграда веќе три-четири дена се работи и ја мислим у втората зграда помалку има работа и дека тоа побрзо ќе потрае. Колку отприлика, можете да ни кажете? За тоа не можам да кажам јас, бидејќи не сум директно вклучен во реализирање на работите. Тетовските гимназијалци од македонска настава и натаму учат во општинската сала. Од Советот на родители и наставници велат дека штом се обезбедат услови барем во едната зграда, дел од паралелките би се префрлиле таму. Дел би останале во општината, па би се ротирале сѐ до комплетно реновирање на стара медицина. Инаку, ова беше прифатено како најдобра опција за решавање на просторниот проблем, поради кој учениците Македонци со години беа распределени по разни објекти без соодветни услови за настава. Дали ова ќе остане како привремено решение сѐ до доизградба на нов објект во дворот на гимназијата, или пак гимназијалците Македонци ќе останат во старото медицинско училиште, засега не се знае.